Ајде, пукни, што застана? Кажи нашим цењеним гледалцима телевизију како су те уапсили. А? Музика! 4 јуни 2007 година, отидов кај Никче да видам што има. Движејќи се по патот доле накај семафори, дојде една кола и вратата ја отвори. Стој, не мрдај, застани, полиција, немој да ме тераш да трошам муниција. Вади све од џебови, сега кај ти е требата? Му викам немам ништо, збори кај ти се без теблата. Кои без тебла? Врска немам, што ми збориш? Ајде во кола, во станица се ќе проговориш. По патот ме прашуваа дали земам дрога. Им реков дека земам само кога морам. Е па тогаш знаеш луѓе кои шират разни срања. Кажи ми кој дила, ќе завршиме без карања. Не можам да ви помогнам, зошто не сум шпиун во ебенава игра. Јас сум само еден пиун, но сепак самостоен, подостоен и од тебе. Не сум како свиња за информации што се ебе. Признај! Признај, ќе ти кажам, признај! Или ме тепа, ме тепа. Признај, ќе ти кажам, признај! Ви го знам ја филмот, немам ништо да ви кажам. Вистината ја кријам, затоа пак ве лажам. Што да видам и да чујам, ништо ја не зборам. На џандар никогаш нема да му се отворам. Ни кој сум, ни што сум, ни кој, ни од каде е. Џабе ме прашуват, одете сами да си најдете. Психички ме малтретираа, гол ме соблекоа, од што стоев на нозе. Петиците ми отекоа, они бараа паковка, мислеа дека сум џанки. Не зимам хероин, само јадам смоки панки. Ајде пушти ги растите, само ако имаш нешто. Ги извадив стегачите и ми текна нешто смешно, но не џандарот Звонко, црниот како циган. Еднаш ме начека пијан, не знаев како се викам, видоа дека сум празен, нема никаков доказ. Бараа од мене да им служам како патоказ, да ги насочувам кон луѓе што даваат таблети, не ме оставија на раат. Џандари проклети, ми дадоја и рок за да им кажам некој дилер. Ме тера да го местам оној со растите Хитлер. Видоа, не видоа дека јас сум тврд ко камен. Ме пуштија да движам по мојот пат рамен. Нема доказ против мене, ги приметив, се разочара. После една недела на телефон ме побара. Кажи ми, Мики, имаш ли нешто за нас? А, не, луѓе, грешка сте, на телефон е Атанас.